Во март започнуваат отворени денови на УГД. Повод е годишнината од формирањето на универзитетот, која секоја година иницира одржување на голем број настани. Одржување на патронатот на Универзитетот Гоце Делчев, кој што ќе биде на 27 март во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев и ќе се одржи во 12 часот. На тој настан е предвидено излагање да има министерот за образование и наука во Владата на Република Македонија, професорката Рената Десковска, ректорот на универзитетот и ќе се доделуваат дипломите и признанијата на најдобрите дипломирани студенти. Покрај одбележувањето на патронатот, ќе се промовира и целокупната издавачка дејност на универзитетот. 26 март ќе се промовира целокупната издавачка дејност на универзитетот и ќе се промовира донација од страна на професорот Тодор Кралев, кој што ќе донира одредена литература, свои дела, но и својата библиотека на Универзитетот Гоце Делчев, поточно на Машинскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Тогаш ќе бидат доделени и дипломите на двајца доктори на науки. Утре, универзитетот организира голем отворен ден на Еразмус Плюс програмата, на која што може да присуствуваат сите студенти и средношколци. Оваа година универзитетот добива 60 слободни места на Еразмус програмата. 60 слободни места значи дека 60 студенти на универзитетот ќе имат можност да заминат 3 месеци надвор од својот факултет, да студираат и да се среќаваат со свои колеги на некои од европските универзитети и за таа намена Еразмус програмата ќе донира скоро 600.000 евра за оваа потреба на студентите. Паралелно, на факултетите при УГД ќе се одвиваат одделни активности, како што се Хакатрон, Шер фестивал и ораторски вечери.